Почитуван потпретседател на Владата на Република Македонија, господин Кочо Љешев. Почитуван менаџер на компанијата Мурат Тиџарет, господин Ејуб Ѓулсој. Почитувани соработници, претставници на медиумите, драги гости. Ми претставува огромна чест и задоволство што денеска сме присутни овде во Владата на Република Македонија со цел свечено да го официјализираме потпишувањето на договор за реализација на инвестицискиот проект на турската компанија Мурат Тиџарет. Компанијата Мурат Тиџарет својата нова фабрика ќе ја лоцира во Скопје 32, каде ќе произведува кабли и електрични инсталации за автомобилската индустрија, а производството ќе биде наменето за европскиот пазар и САД. Висината на планираната инвестиција изнесува околу 6,6 милиони евра. Објектот ќе се гради во три фази. Планирано е да се простира на површина од 18.000 метри квадратни, со предвидена прва фаза од 6200 метри квадратни. Компанијата има операции во Европа, Кина, Северна Америка, неколку фабрики во Турција, Кина, Мексико, со вкупен број на вработени над 2000. Со најновата фабрика во Македонија планира да отвори 300 нови работни места. Кога зборуваме за привлекување на нови инвестиции, многу е важно да кажеме дека новите економски политики на Владата на Република Македонија за прв пат после долг временски период се создава една поволна атмосфера и реални услови земјата да се позиционира како предвидлива и стабилна бизнис дестинација. Ние како институција, заедно со Владата на Република Македонија, континуирано водиме разговори со потенцијални инвеститори заинтересирани за Република Македонија, со кои сме во различни фази на преговори. Во последно време, освен странските инвеститори, зголемен е и интересот на домашните компании за инвестирање во ТИР зоните. Поволностите кои се нудат во ТИР зоните за компаниите основани со странски капитал се во целост исти и за домашните компании. Примарна цел на Владата на Република Македонија е транспарентност во целокупниот процес на привлекување инвестиции, без разлика дали станува збор за домашен или надворешен капитал. Ние како институција и во иднина сме тука да помогнеме да одговориме на сите прашања и предизвици кои ќе се соочи овој инвеститор, а и сите други. На компанијата Мурат Тиџарет и посакувам среќа и успех во реализацијата на својот инвестициски проект тука во Македонија. Благодарам.